Владата најави антикризни мерки за средношколците, односно за учениците, кои што можат да ги користат од 1 декември. Дали веќе ги уживате благодетите на оваа помош од владата? Околу антикризните мерки, за жал, сѐ уште Сојузот нема никакви конкретни информации добиено од страна на Министерството за образование и наука. Она што можам сега да го кажам е дека Сојузот ја поддржува одлуката и, нели, мерката за антикризни мерки и спроведувањето на истата. Би сакале да го видиме тоа што е можно побрзо. Од страна на владата беше објавено дека на нивниот сајт ќе има објавено на кој начин средношколците, односно учениците, ќе можат да се пријавуваат за овие антикризни мерки, но сѐ уште не гледаме ништо на нивниот сајт. Јасно беше наведено дека веќе ќе биде достапна оваа помош, но како што кажав, не добивме никакви конкретни информации околу самата реализација и околу процесот на кој што може да се дојде до привилегиите од антикризните мерки. Она што со сигурност ќе го кажеме е дека Сојузот ќе апелира што е можно побрзо да дојдеме до овие информации и до самата реализација на истите.